Сајбер заштитата од нападите на ИСИС и во целина сајбер заштитата е мошне значајна, изјави министерот за одбрана Зоран Јолевски од Охрид, каде започна напредната школа на НАТО на тема „Борба против активностите на ИСИС за радикализација преку сајбер просторот во регионот на Југоисточна Европа“. Јолевски потенцираше дека регионалната соработка, како и соработката на сите институции во рамките на една земја, е неопходна со цел соодветно да се реагира на овие напади. Соработката е особено значајна, бидејќи предизвици се големи и заштитата од дерадикализација, од радикализација, односно дерадикализацијата на младите луѓе е мошне значајна. Така да експерти од Македонија и од регионот оваа недела ќе ги споделат најголемите и највисоките искуства во оваа област. Подготвени сме, ние имаме и наши предавачи кои што ќе говорат на оваа конференција, на оваа школа. Меѓутоа, потребата од размена на искуства е мошне значајна во оваа област и сигурен сум дека после овие 5 дена нашите експерти ќе станат уште подобри. Јолевски додаде дека не треба да го гледаме само ИСИС како закана, бидејќи сајбер заканите се во сите сегменти на општеството и доаѓаат од различни извори. Според министерот, неопходно е перманентно да се работи на зајакнување на одбраната од сајбер нападите. Имаме и криминални тука групи кои што ги користат овие сајбер напади да добијат одредени финансиски бенефиции, да добијат информации од бизнис заедницата и така натаму. Да, перманентно е потребно ние да работиме на развивање на стратегии, на јакнење на капацитети за справување со овие закани. На собирот во Охрид, што е трет настан од тој вид, учествуваат претставници од безбедносните структури на 15 држави, воглавно од регионот, но и од Соединетите Американски Држави, Турција, Италија и Израел.